Ранглистите со запишани ученици од првото пријавување во јунскиот рок за средно образование за учебната 2020-2021 година училиштата ги објавија денеска по 15 часот. Пријавувањето беше спроведено на 16, 17 и 18 јуни во периодот од 7 до 19 часот, а во некои училишта пријавување имаше и денес од 7 до 13 часот. За прием на ученици во прва година средно образование треба да бидат исполнети условите наведени во конкурсот на Министерството за образование и наука за запишување ученици во прва година во јавните средни училишта за настава во гимназиско, стручно, уметничко, како и за средно образование за ученици со посебни образовни потреби. Уписот беше организиран и спроведен согласно со насоките од протоколот усвоен од владата по препорака од Комисијата за заштита од заразни болести. Според протоколот, документите се поднесуваа по азбушен ред од презимето, според распоредите кои училиштата ги објавија во петокот и одреден временски период. Јавните средни училишта во кои се пријавени поголем број ученици со изброј поени од предвидениот во конкурсот ќе организираат квалификациско тестирање на 22 јуни со почеток во 10 часот. Учениците кои се пријавиле за гимназиско образование ќе бидат тестирани по наставниот предмет математика и по македонски, албански, турски, односно српски јазик, зависно од тоа на кој јазик е седеле наставата во основното образование. За учениците кои се пријавиле за здравствена струка, па ќе се организира проверка на знаењето по наставните предмети биологија и хемија, исто така на јазикот на која следеле наставата во основното училиште. Како што вчера соопшти МОН, конечните ранглисти со резултати од квалификациското тестирање ќе бидат објавени истиот ден 22 јуни 2020 година. Според роковите од конкурсот, второто пријавување и запишување е на 24 и 25 јуни, а третото пријавување ќе биде на 29 јуни.